Молк во Министерството за внатрешни работи дека високи полициски функционери завршиле во обвинителството на распит за пробивањето на акцијата Планина. Алфа постави прашање до МВР колку и кои вработени во Министерството биле повикани во ИО на разговор и дали ќе бидат преземени мерки за нив, но засега без одговор. Алфа вчера дозна дека меѓу повиканите биле и полициски функционери во МВР, Одделот за криминалистичка полиција и Одделот за организиран криминал. Вработените во МВР пред обвинителството требаше да дадат одговори како истекле информациите за акцијата и како биле предупредени наркобосовите. Од обвинителството, каде Алфа праша дали оваа информација е точна, ниту демантираа, ниту потврдија, рекоа дека само такви податоци ОИО не може да споделува со јавноста. Во меѓувреме, шест меѓународни потерници осамнаа на веб страницата на МВР со кои се бараат осомничените во акцијата Планина, која се однесува на трговија со дрога. Петмина од нив се од Грчец, а еден од Газибаба. Дека се бараат со потерница известен е и Интерпол. По нив се трага поради сомневање дека сториле кривично дело неовластено производство и пуштање во промет наркотични дроги и психотропни субстанци. Минатата недела обвинителката Русковска објави дека акцијата била пробиена, поради што главните осомничени се во бегство. За опозицијата, потерницата која ја распиша МВР е само замајување на јавноста. ВМРО-ДПМНЕ продолжува со обвинувањата дека врвот на власта ги спасил челниците на мафијата и им помогнале да избегаат. Го повикаа министерот Спасовски да каже дали и зошто има лица кои не се дел од потерницата на МВР, а биле вмешани во трговијата со дрога.